Битолчани неколку години ја чекаа фудбалска Европа и еве ждрепката не беше кој знае колку наклонета. Најзвучното име од тој круг на противници е противникот на Пелистер, полскиот Лех Познањ. Еве први впечатоци за противникот в четврток. Точно, Зоки, мислам дека Пелистер немаше многу среќа, немаше многу среќа. Може да се кажи така, излечен беше најтешкиот противник, според мене барем. Имавме неколку анализи, направивме, гледавме карактеристиките на екипата, може да се каже дека одлично подготвена екипа, како и на физички, така и на тактички план, со одлични поединци. Па сега ќе видиме, наше да се прикажеме најдобро светло таму, да дадеме нашиот максимум и да се надеваме на позитивен резултат. Два спаринг партнера од Бугарија имавте на подготовките. Резултатот веројатно беше во втор план. Контурите на играта на новиот Пелистер беа приоритет. Па како ти изгледа тимот во споредба со минатосезонскиот? Па така е, неколку екипи, неколку играчи напушти екипата, има, дојде неколку нови. Мислам дека екипата изгледа одлично според мене. Играта, имаме доста добра игра, пробуваме да играме некоја наша игра, да кажам. Мислам дека може да бидеме добар противник за нив и ќе дадеме максимумот. Благодарам и многу успех на двомечот против Лех. Ви благодарам на вас.